Расте бројот на заболени од грип во државата. Само последната недела регистрирани се нови 1053 случаи, што е за 3,2 пати повеќе од претходната недела, покажува последниот извештај на Институтот за јавно здравје. Иако вирусот е со среден интензитет, сепак состојбата не е алармантна, ако се земат во предвид бројките од истиот период минатата година. Најголем број на заболени има во Скопје, Дебар и Куманово. Матичните лекари потенцираат дека кон крајот на месецот и во февруари, кога ќе стартува школската година, се очекува грипот да го достигне својот пик. На малаксонот, главоболка, болка во грло, кашлица, покачена температура. Тоа се најчестите симптоми на кои што се жалат пациентите. И во Штип бројот на заболени од грип е во пораст. Во просек секој ден се дијагностицираат по три нови случаи. Само последната недела има 22 ново заболени. Лекарите препорачуваат лицата со симптоми на грип да не се движат во групи и на своја рака да не земат терапија. Како антибиотици на своја рака без преглед и препорака од лекар, оние што имаат хронични заболувања, како што се диабет, покачен крвен притисок или со астма, бронхит, треба да поберат секако, покрај да поберат совет од лекар веднаш, да не се лекуваат на своја рака, затоа што кај овие луѓе и кај повозрасните луѓе грипот може и така да биде сериозно заболување. Во однос на возраста, 633 заболени се на возраст од 15 до 64 години, а 323 се деца на возраст до 14 години.